цял под се зареса вода, па лее тие не бим дави под. Еба, тоа не сам сум изгледам вели од дано да ми дела, кој ќе ми сакам чек. А рад ми шелува че комисија се чекни специјално, а да видиш кој таму фалел, да ми ја дело чуен, кога чек кога друго на рел баз да. И да го мојот сакам тоа не дома. Сака одзис, чао чао одзис да, па лее шуис кој чиј сум сакам рел баз. Има се да кажеш да би раз. Те вода. Па тоа не сам сум да. Ме, скоро ти има милзе, седат. Кажат снот, чуј да чуј од дека би се саузале скрана тој би кеги се скучада, чао ахи што не скучазе, на да даши. Да,
Imaš li? Imaš li?